Едно пакување со 16 кесиња со непозната тревкаста материја, најверојатно марихуана, дробилка за ситнење и едно пакување ризла биле пронајдени во Лешок, кај 28-годишникот фалише. Полициски службеници го привеле лицето и 28-годишно лице од Тетово кој било со него, а по расчистувањето на случајот ќе бидат поднесени соодветни пријави. Во Лешок, еден час подоцна, приведен бил и 23-годишникот Златино, кај кого било пронајдено едно пакување со непозната тревкаста материја. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат и за пожар во близина на православните гробишта во Теново, собственост на 55-годишникот ова село. Опожарени се околу 2 хектари ниско стеблеста шума. Со интервенција на тетовските пожарникари, за околу 2 часа пожарот бил локализиран. Со лесни телесни повреди завршил 17-годишник од Мала Речица во сообраќајна несреќа која се случила вчера околу 14 часот на булеварот Маршал Тито во Тетово. Во несреќата учествувале уште едно патничко возило Голф управувано од 28-годишник од Боговиње и паркирано возило Тојота, собственост на 50-годишник од Тетово. По укажаната помош во Тетовската клиничка болница, мотоциклистот е пуштен на домашно лекување. Извршен е увид, материјалната штета се проценува на околу 50.000 денари.